Граѓанската иницијатива Зелен Хуман град е составена од долгогодишни активисти, волонтери за заштита на животна средина, за заштита на животни, за социјална правда. И тоа се всушност движења кои со години веќе наназад го придонесуваат за подобрување на нашето општество. И токму од таа причина ние всушност се решивме, имајќи ја предвид долгогодишната злоупотреба на граѓанскиот глас од страна на партиите, имајќи ги предвид изневерената доверба, исклучувањето на граѓаните од процесите на носење на одлуки, ние се решивме на ваков чекор, бидејќи сметаме дека ова е единствениот буквално начин како ние граѓаните можеме да се вклучиме во процесите на носење на одлуки и да одлучуваме што е најважно за локалните прашања кои најмногу не засегаат. Мој град како платформа постои веќе скоро 2 месеци и на таа платформа има над 100.000 посети, што е прилично голема бројка за платформа основана од страна на активисти. На таа платформа Скопјани може да ги поднесуваат своите предлози за како сакаат да го подобрат нивниот град и тие предлози мора да се појават, кои што се во моментот на 40, да се појават на дневниот ред на Советот на град Скопје. За жал, до сега сите предлози беа одбиени од град Скопје, тоест од Советот на град Скопје, и затоа ние решивме на ваков чекор да формираме една листа на советници кои што ќе искочиме на локалните избори 2021 година.